Глава 3. Хајде да одиме. Откако господин и господја Дарлинг ја напуштија куќата, светилките до креветите на трите деца продолжија да светат. Беа навистина убави мали светилки, но на сите други може да им биде жал што не остана будни за да го видат Петер. Но, светилката на Венди затрепка и се прозевна толку силно, што потоа се прозевна и другите две уште посветло, додека да ја затворат устата. Па сите три згасна. Но, тогаш во собата се појави и друга светилка. Многу посветла од другите, и додека да го кажеме ова, таа веќе тргна во потрага по сенката на Петер. Помина ни сите фиоки во собата, ја прибара гардеробата и ги преврте сите джебови. Но тоа не беше вистинската светилка, туку нешто што зрачеше светлина, блескајки ни собата. За момент застана. Сушност, тоа беше самовила, помала од една дланка, но си уште во развој. Девојчето беше прекрасно облечено во иглолисна облека со прекрасен крој, низ кој се надзираше незината убава силуета и се викаше Дзвончица. Се познаваше дека е наклонета кон заоблување. Само што влета само вилата, ветрот ги отвори прозорците и во собата влезе Петер. Ја носеше Дзвончица попат и раката се уште му беше наросена со самовилски прав. Дзвончица, тивко и свика, откако провери дали децата се заспани. Дзвончица, каде си? Таа беше во бокалот. Тоа многу и се допадна, бидејќи никогаш предходно не била во бокал. Ајде, излегувај од бокалот. И кажи ми, дали знаеш каде ја ставиле мојата сенка? Му одговори со најубавото дзунење на златните дзвона. Тако беше самовилски одговор. Вие, обичните деца, никогаш не можете да го слушнете. Но ако го слушнете, тогаш ќе знаете дека никогаш сте го слушнале. Дзвончица му кажа дека неговата сенка се наоѓа во големата кутија. Мислеше во главната фиока, а Петер скокна натаму, вадејќи ги работите однатре со двете раце. Во еден миг ја најде својата сенка и од радост заборави дека ја затвори Дзвончица во фиоката. Ако воопшто се сетеше на тоа, а секако не се сети, мислеше дека кога повторно ќе се сретнат, тој и неговата сенка ќе се спојат како капки вода. А кога не се случи тоа, го обзеде голем страф. Се обидуваше да ја залепи со сапун од бањата, но и тоа беше залудно. Потоа Петер затрепери со сето тело, па седна на пот и заплака. Неговото липање ја разбуди Венди и таа се исправи на креветот. Погледнувајки го непознатиот како плаче на подот во незината соба, воопшто не се исплаши. Напротив, тоа изгледаше необично интересно. Момче, му рече отмено, зошто плачеш? И Петер знаеше да биде необично учтив, бидејќи на самовилските церемонии се стекна со добри манири, па стана и убаво и се поклони. Тоа и се допадна, па и таму се поклони во креветот. Како се викаш? Ја праша. Венди, Мојра, Ангела, Дарлинг. Му одговори со задоволство. А ти? Петер Пан. Таа веќе беше уверена дека тоа е Петер, но неговото име и се причини мошне кратко. И толку? Да. И одговори тој прилично отсечно. Сега неговото име за прв пат му изгледаше некако кратко. Жал ми е, му рече Венди Мојра Ангела.
Не е важно, одговори Петар и гласно подготна. Го праша каде живее. Втората десно и одговори и потоа право до утрото. Колку смешна адреса, Петар се почувствува понижено. За прв пат помисли дека адресата е навистина смешна. Не, не, рече тој. Мислам, рече Венди, подсетувајќи се дека е домакинка, таму ги стигнуваат писмата. Посака да не ги спомене писмата. Не добивам писма, и рече. А мајка ти добива писма? Нема мајка, рече. Не само што немаше мајка, туку немаше ниту најмала желба да има. Мислеше дека се преценети. Сепак, Венди ја почувствува трагедијата. Ах, Петар, не е чудно што плачеше, му рече и трчајки се упати кај него. Не плачев поради мајките, одговори тој. Плачев бидејќи не можам да си ја закачам сенката. Освен тоа, не плачев. Ти се откачи сенката. Да. Тогаш Венди ја виде сенката на подот, која беше целата развлечена и падна многу жал за Петар. Колку лошо, рече таа, но не можеше да престане да се смее кога го виде како се обидува да ја залепи со сапон. Постапува како вистинско момче, си помисли таа. За среќа, Венди знаеше што треба да направи. Мора да се сошие, му рече малку заштитнички. А што значи тоа да се сошие, праша Петар. Па ти ништо не знаеш? Знам. А таа се забавуваше со неговото незнаење. Јас ќе те сошием, мал човеку, му рече, иако беа исти. Пораст, па го извади приборот за шиење и му ја соши сенката за стапалата. Се плашам да не те заболи малку, го предупреди. Може би, но нема да плачам, одговори Петар, кој во меѓувреме беше уверен дека никогаш во животот не заплакал. А и сенката почна да се однесува како што и прилегаше, иако се уште беше малку стуткана. Може би треба малку да ја испеглам, му рече Венди. Но на Петар, како на секое машко, му беше се едно како изгледа и сега скокаше наоколу радосно. Тој веќе заборави дека треба да и се заблагодари на Венди. Мислеше само на сенката. Колку сум паметен, гласно извикуваше. Ах, колку умна глава сум јас. Понижувачки е тоа што вообразеността на Петар беше една од неговите најдобри карактеристики. Најискрено, нема дете во светот кое е присутно и посуетно од Петар. Венди беше шокирана. Ти, вообразенко, му свика, саркастично. Јас ништо не направив. Малку направи, и рече Петар, безгрижно и продолжи да танцува. Малку, а? Повтори горделиво. Ако веќе не сум ти потребна, ќе се повлечам, му рече и најдостоинствено скокна в креветот и си го покри лицето со чаршевот. За да ја принуди да го погледне, Петар се преправаше дека си оди, но кога тоа не му успеа, седна на креветот и ја допре за стапалото. Венди, и рече, не повлекувај се, не можам да бидам невообразен кога сум задоволен од себе си. Таа се уште не го гледаше, иако слушаше што изборува. Венди, продолжи со неодолив глас. Венди, едно девојче вреди повеќе од 20 момчиња. Сега Венди се почувствува како девојка од главата до петиците, иако не беше многу голема. Таа дзирна од под чаршавот. Навистина ли мислиш така, Петар? Да. Убаво од тебе, му рече, и ќе станам пак. И седна со него на едната страна од креветот. Исто така,
му рече дека ќе го бакне ако сака. Но Петер не знаеше што значи тоа. Па ја испружи раката. Немој да ми кажеш дека не знаеш што е бакнеш. Го праша зачудено. Бакни ме, па ќе знам, и одговори тој круто. А таа, за да не го повреди, го бакне. А сега, и рече тој, смеам ли јас тебе да те бакнам? А таа му одговори малку извештачано. Ако инсистираш, малку се понижи со тоа што го спушти своето лице кон неговото, но тој во дланката и стави копче од желат. Па таа ја крена главата и рече дека овој бакнеш ќе го носи околу вратот. Беше срекна што го стави на синџирче, бидејќи подоцна и го спаси животот. Кога ги запознаваме луѓето во нашата средина, обично ги прашуваме за возраста, па така и Венди, која секогаш сакаше да постапува коректно, го праша Петар колку години има. Петар не беше воодушевен од прашањето, одоживеа како испит по граматика. Не знам, и одговори, но млад сум. Навистина, ништо не знаеш за тоа. Не се ни сумневаше во нешто. Но и рече, Венди, побегнав дента кога се родив. Венди беше мощно изненадена, но и многу заинтересирана. Во пријатната атмосфера во собата му покажа дека може да седне до неа. Тоа беше затоа што ги слушнав татко ми и мајка ми, објаснуваше тој потивко. Како зборуваа дека треба да станам маж. Сега беше исклучително вознемирен. Не сакам да станам маж, рече со страст. Сакам секогаш да остана момче и да се забавувам. Затоа избегав во паркот. Кенсингтон и долго време живеев таму со самовилите. Венди го погледна со восхит, а тој мислеше дека му се восхитува поради тоа што побегнал. Но тоа беше поради тоа што Петер ги познаваше самовилите. Венди живееше обичен живот, така што помислата да познава самовили и се чинеше некако прекрасна. Му се нафарли со прашања во врска со нив. Тој беше многу изненаден, бидејќи тие му представуваа непријатност. Му го попречуваа патот и така натаму и на вистина. Понекогаш мореше да им се скрие. Сепак, тој ги сакаше самовилите и раскажа се од почеток во врска со нив. Вака Венди, кога првото бебе се насмевна за прв пат, неговата смеа се скрши на илјада парчиња, па тие парчиња се распрстна и така се создадоа самовилите. Разговорот ѝ беше здодевен, но бидејќи сакаше да слуша приказни, продолжи да го слуша. И така, продолжи тој, би требало да има по една самовила за секое момче и девојче. Треба да има, зар не е така? Не, знаеш, денес децата знаат толку многу нешта. Не веруваат во самовили и секогаш кога едно дете вели «Јас не верувам во самовили», некаде умира по една самовила. Навистина си помисли дека доволно зборуваа за самовилите и се сети дека Дзвончица е многу тивка, а не знам каде би можела да биде, рече кревајки се и довикувајки ја Дзвончица по име. Срцето на Венди почна силно да чука од возбуда. «Петар!» извика. Цврсто држеки го. Зар има самовила во собава? Тука беше допред малку. Рече малку нетрпеливо. Не ја слушаш, нели? И двајцата ги начучулија ушите. Единствениот звук што го слушам, рече Венди, е звукот на дзвончето. Па, тоа е дзвончица. Тоа е јазикот на самовилите. Мислам дека и јас ја слушам. Звукот доаѓаше од креденецот и на Петар му се разведри лицето. Никој нема поведро лице од Петар, а насмевката му беше најсладка. Ја имаше онаа прва насмевка. Венди, нежно прошепоти. Мислам дека ја затворив во фјоката. Ја ослободи кутрата дзвончица од фјоката и таа конечно
летна на детската соба. Не треба да зборуваш такви работи, рече Петър. Се разбира дека ми е многу жал, но ете, каде да знам дека си во фјоката? Венди не го слушаш. Ах, Петър, извика таа, само да застане за да можам да ја видам. Таа рече си никогаш не застанува, рече тој. Но во еден миг Венди забележа дека таа романтична фигура застана над часовникот. Ах, прекрасно, рече, иако лицето на Дзвончица се уште беше гневно. Дзвончица, рече Петър смирено, оваа дама посакува да си незина самовила. Дзвончица промрмори нешто дрско. Што вели Петър? Тој мораше да преведе. Не е многу учтива. Вели дека си голема, грда девојка и дека таа е моја самовила. Тој започна да се расправа со Дзвончица. Знаеш дека не можеш да бидеш моја самовила, Дзвончица, бидејќи јас сум джентлмен, а ти си дама. Дзвончица на ова му одговори. Будало една и исчезна во бањата. Вообичаена самовила е, одговори Петър со извинување. Се вика Дзвончица, бидејќи кога зборува како да тропкаат звончиња. Додека седа во фотелјата заедно, Венди го нападна со други прашања. Ако не живееш во градините на Кензингтон сега? А, понекогаш живеам. Но каде живееш најчесто? Со изгубените момчиња. А кои се тие? Тие се децата кои паднале од детските колички додека нивните даделки гледале на другата страна. Ако во рок од 7 дена никој не ги повара, ги испраќаат во недојдија поради намалување на трошоците. А сега јас сум нивниот капетан. Сигурно е многу весело. Но вистина е така, одговори лукавиот Петър. Но мошне сне осамени, бидејќи како што гледаш, немаме женско друштво. Зар меѓу нив нема ниту едно девојче? Не, бидејќи девојчињата сте многу умни и не паѓаат од количките. Тоа многу и ласкаше на Венди. Знаеш, рече таа, ти многу убаво зборуваш за нас, девојчињата, а нашиот Џон, тој е овој тука, ги мрази. Петър стана и со еден удар на ногата го крена Џон од креветот заедно со постелнината. Еден удар и готово. На Венди тоа и се чинеше малку претирано како за прва средба, пара стревожено му кажа дека тој не е капетан во незината соба. Меѓутоа, Џон продолжи спокојно да спие на подот и тој го остави во таа положба. Знаев дека ќе ми бараш да те бакнам, рече малку огорчено и понуди да ѝ го врати на прстокот. Ах, рече Венди, не мислев на бакнеш, мислев на прстокот. А што е тоа? Тоа е ова. И таа го бакна. Смешно, рече Петър. Сега може ли јас да ти дадам еден напрсток? Би сакала, рече Венди, овој пат држиќи ја главата исправена. Петър ја бакна, а таа вресна. Што е, Венди? Како некој да ме повлече за косата? Ах, веројатно тоа била Дзвончица. Не знаев дека е толку палава. И навистина Дзвончица повторно почна да ја боде, користејќи навредливи зборови. Рече дека тоа ќе ти прави секогаш кога ќе те бакнам. Но зошто? Зошто, Дзвончица? Дзвончица одговори. Будало една. Петър не можеше да разбере зошто. Но Венди разбра и беше малку разочарана кога тој призна дека не доаѓал во детската соба за да ја види неа, туку за да слуша приказни. Јас не знам приказни. Ниту едно од изгубените момчиња не знае приказни. Колку лошо,
рече Венди. А знаеш ли ти, ја праша Петър, зошто се прават отвори букуките? За да се слушаат приказни? Ах, Венди, мајка ти ти разкажуваше прекрасна приказна. Која приказна? Таа за принцот кој не можеше да ја најде дамата што го носеше стаклениот чевел. Петар, рече Венди возбудено. Тоа беше пепелашка и тој ја пронајде, па тие заедно си живее ја срекно за секогаш. На Петар му беше многу драго што го слушна тоа. Потоа стана од подот, каде што седеа и поита кон прозорецот. Каде одиш? Го праша Венди натажено. Да им кажам на другите деца. Не оди си, Петар, го молеше. Знам многу други приказни. Токму тоа беа низините зборови, па може да се каже дека таа беше прва што го стави во искушение. Тој се врати и љубопитно ја погледна. Сакаше нешто да ја предупреди, но не успеа. Да, приказни што можам да им ги раскажувам на момчињата. Рече таа и тогаш Петар ја фати за рака. И почна да ја влече кон прозорецот. Пушти ме, му нареди. Венди, дојди со мене и раскажувај на другите момчиња. Се разбира дека и беше задоволство што ја вика, но рече. Ах, не можам. Што ќе каже мамичка? Освен тоа, не знам да летам. Ќе те научам. Ах, колку е убаво да леташ. Ќе те научам како да скокнеш на ветрот на грб. Ајде да одиме. О, извикуваше таа. Венди, Венди, кога спиеш во твојот глупав кревет, може би леташ со мене? Им раскажуваш смешни работи на звездите? О, Венди, ене сирени. Сирени со опашки. Со долги опашки. Ах, извика Венди, видов сирени. Сега Петар стана застрашувач китар. Венди, и рече Петар, сега ќе те почитуваат. Таа одмака почна да го грчи целото тело. Кога со сета сила се обидуваше да остане со нозете на земја, но тој немаше милост спрема неа. Венди, рече и триот Петар, навечер ќе можеш сите да не покриваш. О, никој никого не покрил навечер. О, рече, а рацете сами се подаваа кон него. А би можела и да ни крпиш облека и да ни ги шиеш джебовите? Бидејќи никој од нас не умее. А кој би можел да се противи? Тоа навистина е прекрасно, извика Венди. Петар, а би можел ли да ги научиш и Джон и Майкл да летаат? Па ако сакаш, Петар одговори равнодушно, а таа потрча кон Джон и Майкл и ги заниша. Разбудете се, извика. Дојде Петар Пан и ќе не научи да летаме. Джон ги протри очите. Ќе станам, рече, но секако веќе беше на подот. Еј, рече, веќе сум станал. Дотогаш стана и Майкл, а погледот му беше остар како нож со шест острици. И сечило, но потоа Петар одеднаш им даде знак да замолчат. На лицата им се појави онаа страшна зачуденост што се гледа кај децата која ги прислушуваат звуците од светот на возрастните. Се се смири. И потоа, одеднаш, се беше во ред. Но не, почекайте. Ништо веќе не беше вред. Нана, која секоја вечер очајнички лаеше, укажувајки на опасност, сега замолча. Тие ја слушаа токму таа тишина. Исклучи ги светилките, скри се, бргу, извика Джон и во целата таа авантура за прв и последен пат командуваше.
Па, така, кога влезе Лиза со Нана во рацете, детската соба повторно изгледаше онака како што беше предходно и беше во мрак. И секој би можел да се заколне дека тројцата нејзини станари ангелски дишеа во сон, а зад завесите на прозорците децата само се претвараа. Лиза не беше добро расположена, бидејќи во кујната правеше божикен пудинг, кога од него ја оттргна бесмислените сомнежи на Нана. Се помисли дека би можела да добие малку мир, само ако ја однесе Нана во детската соба. Еве, сумничево куче, и рече таа, не жалејќи се што Нана беше во немилост. Зар не е се во најдобар ред? Сите три ангелчиња си спијат во своите постели. Слушни ги само како нежно дишат. Сега Майкл, охрабрен од својот успех, дишеше толку гласно, што за малку ќе беа фатени на дело. Нана го знаеше тоа дишење и се обиде да се ослободи од канџите на Лиза. Но Лиза беше категорична. Толку Нана. Рече одсечно, носејќи ја надвор од собата. Те предупредувам, ако залаеш уште еднаш, ќе одам директно кај твоите господари и кога ќе ги одвлечкам од забавата да дојдат дома, страшен кјоте ќе те очекуват господарот. Лиза повторно го врза несрекното куче, но дали мислите дека Нана престана да лае? Донеси ги господарите од забавата, си мислеше Нана. Зашто тоа е она што го сакам? Мислите ли дека беше загрижена поради ќотекот? Не. Таа се грижеше само за безбедноста на децата, за кои беше задолжена да ги чува. Но Лиза, за жал, се врати да го приготвува пудингот, а Нана, согледувајќи дека не може да смета на никаква помош од неа, почна да го тегне синџирот, се додека не го искина. Брзо влета во улицата 27 и ги крена шепите, а тоа беше незиниот највпечатлив начин на изразување. Господин и господја Дарлинг веднаш сватија дека во детската соба се случува нешто страшно. Па без да го поздрава домакинот, излетаа на улицата. Во меѓувреме, минаа 10 минути откако тројцата малечки дишеа зад завесите, а и Петер Пан успеа да заврши многу работи. Но да се вратиме во детската соба. Се е вред, рече Джон и излезе од местото каде што се криеш. Значи, Петер, ти навистина знаеш да леташ? Петер не се потруди да му одговори, туку само ја облета собата, надлетувајќи ја рамката на каменот. Прекрасно, рекоа Джон и Майкл. Прекрасно, воздивна Венди. Ах, да, прекрасен сум, навистина прекрасен, рече Петер и повторно заборави на однесувањето. Летањето сега им се чинеше навистина интересно и едноставно, па се обидоа да полетаат прво од подот, а потоа и од креветот. Но наместо нагоре, паѓаа надолу. Како ти успева? Го праша Джон и го протри коленот. Имаше добро развиена смисла за практично учење. Само мислите, нека ти бидат опуштени и убави, објасни Петер. А потоа, тие ќе те кренат нагоре. Па потоа, уште еднаш им покажа. Кога леташ како улав, рече Джон. Обиди се уште еднаш, но сосем бавно, му рече Петер. Сега Петер им покажа како се лета и брзо и полека. Венди, сватив, рече Джон, но наскоро виде дека не сватив. Никој од нив не можеше да полета во воздухот ниту еден сантиметар, иако Майкл постојано извикуваше. А Петер не можеше да разбере ни А, ни Б од тоа што го говореше. Се разбира дека Петер со нив само си поигруваше, бидејќи никој не можеше да лета додека не биде наросен со
сам обилски прав. Едната рака, како што кажавме, веќе му беше намачкана со самовилски прав. Па на сите тројца малку им нароси од правта, што секако требаше да даде резултати. Сега само вака движете ги рамениците, им рече. Па, одиме. Сега сите стоја на креветчињата, а потоа Майкл прв се обиде. Тој не сакаше, но сепак скокна и со летање отиде на другиот крај на собата. Летам, извикуваше тој во воздухот. По него се обиде и Џон, а Венди си го чекаше редот крај вратата на бањата. Прекрасно! Супер! Види ме! Во грациозноста на летање не можеа ниту далеку да се мерат со Петер, бидејќи беа нестабилни, но сепак со главите го допираат таванот. А што може да биде поубаво од тоа, нели? Петер прво им подаде рака на Венди, но веднаш мораше да ја повлече, а на тоа се налоти звончица. И така летаа, нагоре-надолу, па во круг, како да се на небо, како што рече Венди. Слушајте, рече Џон, а зошто не излеземе надвор? Се разбира дека Петер сакаше да ги измами и тоа му беше целта. Майкл беше подготвен, сакаше да види колку ќе му биде потребно да помине милиарда километри. Меѓутоа, Венди негодуваше. Сирени, рече Петер уште еднаш. А има и пирати? Пирати, извикна Џон и ја зеде својата празнична шапка. Веднаш поаѓаме. Токму во тој миг, господин и госпоѓа Дарлинг, заедно со Нана, брзаа дома. Потрчаа на средината на улицата, за да го погледнат прозорецот од детската соба. Тој се уште беше затворен, но во собата светеше светилката. Пред се, најмногу им го привлекоа вниманието сенките на завесите. Три мали ликови во пиджами како кружат наоколу, и тоа не на подот, туку во воздухот. Но не само три, туку тоа беа четири сенки. Задишани ја отворија на дворешната врата. Господин Дарлинг потрча нагоре, но госпоѓа Дарлинг му даде знак да биде тивок. Се обиде дури да го стивне биењето на своето срце. Ќе стигнат ли навреме во детската соба? Ако стигнат, сите ќе се радуваат, а ние ќе воздивнеме. Но ќе останеме и без приказна. Од друга страна, пак ако не стигнат, ветувам дека сепак, на крајот, си ќе заврши добро. Тие ќе стигнат навреме во детската соба, доколку не ги надгледуваат звездите. Звездите затоа уште еднаш дувна и го отворија прозорецот. А тогаш најмалата звезда извика: Петар, опасност! И тогаш Петар сати дека не може да остане ниту минута повеќе. Одиме, тој извика заповеднички и веднаш се вивна во ноките, а зад него беа Џон, Майкл и Венди. Господин и госпоѓа Дарлинг и Нана влегоа премногу доцна во собата, а малите птици веќе отлетаа.